Одбележувањето на Денот на независноста, 8 септември, беше повод во Кочани да се одржи меѓународен мотособир, на кој учествуваа мотоциклисти од поранешни југословенски републики. Во кругот на станицата за технички преглед на возилата Кузе Моторс, домаќин на неколкучасовното дружење на гостите од Македонија, Србија и Словенија, беше новоформираниот мотоциклистички клуб Желки од Кочани. Пред година дена отприлика почнавме да се више удружуваме на просторија на екс ЈУ простори и сега у склоп на ова рели сами своја рели си организираме. Имаме учесници овдека од Србија, имаме учесници од Словенија. Моторелито под назив Екс ЈУ Авантура започнало минатата година во Србија и се планира да стане традиционално дружење на мотоциклистите од целата поранешна држава. Почнало дружење у Чачак, кај целава екипа. Целата идеја започна во Чачак, каде ние бевме домаќини, кога имавме заедничко дружење и направивме групна видеоснимка. При тоа, за краток период, таа имаше околу 1 милион прегледи на YouTube. Така се роди идејата да продолжиме да се дружиме и да патуваме низ целата поранешна држава. Бевме во Нова Горица во Словенија, а таму падна и договор да возиме рели до Македонија, па еве не денеска во Кочани. Меѓу гостите во Кочани имаше мотоциклисти и од Словенија, при што беше истакнато гостопримството и задоволството од престојот овде. Tihomir Cej, zvani Gavrilović, počinao zastavnik. Јас сум Тихомир Цеј од Нова Горица во Словенија. Можам да кажам дека со години доаѓам во Кочани и конечно се договоривме ова познанство да прерасне во вистинско мотоциклистичко дружење и рели. Годинава почнавме со Србија и Македонија, а од до година планираме да го прошириме и со учесници од другите поранешни југословенски републики. Едноставно сакаме да го шириме пријателството и некогашното братство и единство. Учесниците на релито Екс ЈУ Авантура од Кочани заминаа за Виница и Дојран, а оттаму продолжија на заеднички камп во Преспа. При тоа најавија дека слична тура ќе направат и идната година.